Не само објектот на поранешното кино Напредок, денес Албански театар за деца и млади, кој со денационализација како вакафски имот е вратен во собственост на Скопското муфтиство при Исламската верска заедница, на муфтиството му се вратени два други објекти од старата Скопска чаршија, која е прогласена за културно наследство од особено значење. Капанан, Безистен и објектот на некогашното кино Напредок се веќе вратени во собственост на Скопското муфтиство при Иваза. А во процедура е враќањето на собствеността и на други национализирани објекти. Сите објекти беа во собственост на ИВЗ до 1950 година, а со национализација ни биле одземени. Во постапка е и враќањето на собствеността на Сулијан на ИВЗ. Согласно Законот за културно наследство, старата Скопска чаршија е прогласена за културно наследство од особено значење. Затоа, објектите не можат да бидат предмет на денационализација, велат од Министерството за култура. До сега со Капанан, Безистен и Сулијан управуваше акционерско друштво за стопанисување со станбен и деловен простор и тие може да бараат од правобранителството во судска постапка да побара поништување на решението за денационализација. Актерите од Албанскиот театар за деца вчера побараа поништување на решението од Комисијата за денационализација со која собствеността на објектот на театарот се враќа на ИВЗ. Според нив, се работи за штетна одлука, спротивна на Законот за денационализација, но и ИВЗ се повикаа на истиот закон. Министерството за култура веќе поднесе барање до правобранителството за поведување судска постапка за поништување на решението, но правобранителството ја одби со одговор дека согласно Законот за денационализација имало основ за враќање на објектот на ИВЗ. Кој да е собственик мора да ги заштити овие објекти, велат од Управата за заштита на културното наследство.